Noge, кога небото е чисто и јасно, можеш да забележиш многу светли точки. Тоа се небесни тела кои светат, се викаат звезди. Сонцето е најблиската звезда до Земјата. Има звезди кои се многу поголеми од него, но затоа што се многу далеко од Земјата, можеме да ги забележиме само како многу мали, светли и трепкави небесни тела. Сонцето е единствената звезда што можеме да ја видиме во текот на денот. Сонцето се наоѓа во центарот на сончевиот систем. Тоа е речиси совршена сфера од топла плазма, топла топка од блескави гасови. Тоа е најважниот извор на енергија за животот на Земјата. Сонцето е 109 пати поголемо од нашата планета. Масата на Сонцето се состои од 73% водород, 25% хелиум и помали количини на кислород, јаглерод, неон, железо и други елементи. Сонцето во моментов со своето јадро претвора 4 милиони тони материја во енергија секоја секунда. Ова енергија е извор на сончевата светлина и топлина. Јадрото е најтоплиот дел на Сонцето, со температури од околу 15 милиони целзиусови степени. Сонцето е толку големо што сочинува 99,86% од вкупната маса на целиот сончев систем. Сонцето е старо приближно 4,6 милиарди години. Многу култури од целиот свет го поврзуваат Сонцето со нивното најважно божество и тоа со добра причина. Без Сонцето ние не би постоеле. Другото име на Сонцето е Сол. Ова име потекнува од античкиот римски бог на Сонцето, богот Сол. Сонцето е всушност бело. Го гледаме како жолто поради атмосферата на Земјата. Многу фотографии го прикажуваат Сонцето како жолто, тоа е затоа што оваа боја не е многу позната. Но од Вселената, вистинската боја на Сонцето е бела. Поврзаноста помеѓу Сонцето и Земјата ги потикнува годишните времења, океанските струи, времето, климата, радиационите појаси и поларните зраци. Иако има милиарди звезди во галаксијата, нашето Сонце секогаш ќе биде најспецијалната звезда. Околу Сонцето кружат 8 планети, најмалку 5 џуџести планети, милиони астероиди и до 3 трилиони комети и ледени тела. Но што орбитира околу Сонцето? Се во сончевиот систем што се наоѓа во галаксијата Млечен пат. Сонцето орбитира околу центарот на Млечниот пат, носејќи ги планетите, астероидите, кометите и другите објекти заедно со него.